Европскиот карате шампион Емил Павлов од општина Штип ја доби наградата за најдобар спортист за 2021 година. За последни пат да се биде најдобар спортист на град Штип навистина е прекрасно, бидејќи знаеме градот Штип од секогаш имал успешни спортисти и оваа награда за мене е еден голем мотив и понатаму да продолжам да го правам тоа што го правам на уште повисоко ниво, бидејќи секоја награда што ја добивам токму од градот Штип, јас тоа секоја следна година го оправдувам и сум се подобар и подобар. Наградата најдобар спортист се доделува со децении наназад на спортисти, спортски работници или клубови кои изминатата година покажале исклучителни спортски резултати. Нашиот град има историја на врвни достигнувања, па претпоставувам затоа секоја година Комисијата за избор за најдобар спортист има не само полни раце работа, туку и многу тешка задача да одлучи кој спортски подвиг е најголем во рамките на една категорија. Денес ќе дадеме признанија на оние кои се истакнале во текот на минатата година. Меѓутоа апелирам до сите оние кои не успеале да се пласираат во текот на 2022 година, да смогнат повеќе сили и да станат број еден во нивната дисциплина.